Гепа! Да бев билјарката сега, поуба ќе беше најавава. Владата, почитувани дами и господа, нарача огромни количини на кафе со кои што можат да се направат 800.000 кафиња. Шо чекаме? Да се видиме на кафе со владава. Шо ќе ви е толку кафе, море пашиња? Да ви падна притисакот. А, се спремаме за референдум. Ноќи неспани. А излези, ако не на пенџер, на референдум, мило паше бре. Дај бар да ти чујам глас, за ел против важно не, не, само љубов нека има. Море бре. Кафе купиле 50 тони, кикс на годината. Требеше парите за диазепам да ги потрошите. Да се наколкаме сите и колективно она да ставиме крај на ова несаница, што би се рекло. Да си задремиме, само кој ќе спијат човек немој грешка да направи. Не. Кикс на годината број два. До крајот на истава година е во план да се изградат 15 градинки. Тоа е супер. Ама за кого? Кого да го носиме в градинка? Не е проблем. Не е проблем. Ќе увезиме деца. Зош да не бе, шо? Или овие од власт па ќе почнат да ни праат по дома. Да не се мачиме, барем ако не клецате, стварно клецајте не. Нека си се оформит институција, зошто да не? Како што има биро за вработување, нека си има биро за оплодување. Динг донг, динг донг. Добар ден, добар ден, изволте, повелете. Пошо ве гледам дека сте тргнати, имате амбиција ВМРО да станите, барем одете до крај. Не трето, шесто дете има да имаш, бе. Добар ден, добар ден, повелете. Деца имате? Не, не, немаме. Како? Нема проблем, ние ќе ви направиме. Колку деца немате? Две. Моменат. Какви сакате, бе? Само се извињавам, дозволи да пристапам до госпоѓава. Нема проблем, све чу да ти дам. Какви саш ти направам, бе, брат? Какви биле, само нек останат во Македонија. На крајот да не останиме ние. Ем сами, ем исклецани. На Криволак ќе вежба американската армија со муниција од осиромашен ураниум. Значи, вака да се разбереме, одма. Сега се спремаме да влеземе во Европска Унија и во НАТО. Значи, комплет на све сме спремни. Не сакам користење на зборови од типот сиромашен, сиромашна, сиромашно, осиромашено. Нема, готово, ние со тоа расчистивме. Значи, не ме интересират, не ураниум да е, што сакат нека е, ако е ураниум ќе речиш збогатен, појачан. Ние сакаме да ојме напред, да блештиме. За крај, почитувани дами и господа, сакам да ве информирам, од Министерството за комедија дознаваме дека Делчево, да, да, убо слушнавте, Делчево доби електричен полнач за автомобили. Како се осеќате? Дали не е вау? Изгледа намерно, стратешки е то поставено таму, затоа што мислам дека полначот за електрични автомобили само во Делчево нема да се расипи. Пошто никој нема да го користи. Делчево, море, електрични автомобили. Изгледа ако правеле муабет овие донаториве на полначов. Кај е ова? Where is this area? It's called Macedonia. Still. And what is this, Делчево? Е, па тоа е Делчево, како да ти кажам. Ова Делчево од Македонија се викат Делчево. Браво, браво за Делчево, добија електричен полнач, сега уште од Охридска капетанија едно бродче да му дајат чисто така да се прошири сообраќајните можности во Делчево. Ох, леле, мајчице моја. Мирни води, Делчево, пловете и возете електрични автомобили. Јер екологија.